и штом го најдоа отаде морето, му рекоа: Рави, кога дојде овде? А Исус им одговори и рече: Вистина, вистина ви велам. Вие не ме барате затоа што видовте чуда, туку затоа што јадевте од лебовите и се наситивте. Трудете се не за храната што се расипува, туку за храната што останува во вечен живот, што Синот човечки ќе ви ја даде, за што врзне го ставил печат Бог Отецот. А тие му рекоа: Што да правиме за да ги извршуваме Божјите дела? Исус им одговори и рече: Божјото дело е ова, да поверувате во оној што Тој го испрати. А тие му рекоа: Каков знак ќе ни покажеш, та да видиме и да ти поверуваме? Што ќе направиш? Нашите татковци јадеа мана во пустината, како што е напишано. Леб од небото им даде да јадат. Но Исус им рече: Вистина, вистина ви велам. Не ви даде Мојсеј леб од небото, туку мојот Отец ви дава вистински леб од небото. Зашто Божјиот леб е оној што слегува од небото и му дава живот на светот. Тогаш му рекоа: Господи, давај ни го секогаш тој леб. А Исус им рече: Јас сум лебот на животот. Оној што доаѓа кај мене нема да огладни. И оној што верува во мене нема никогаш да ожедни. Но ви реков дека вие и ме видовте и не верувате. Се што ми дава Отецот, ќе дојде кај мене. А оној што доаѓа кај мене нема да го избркам надвор. Зашто слегов од небото не за да ја извршува мојата воља, туку волјата на оној што ме прати. А волјата на Отецот што ме прати е ова: од се што ми дал да не загубам ништо, туку да го воскреснам во последниот ден. А ова е волјата на оној што ме прати. Секој што ќе го види Синот и ќе поверува во него, да има вечен живот. И јас ќе го воскреснам во последниот ден. Негодуваа против него јудејците, зашто рече: Јас сум лебот што слезе од небото. Изборуваа: Зар не е овој Исус, синот на Јосиф, чии татко и мајка ги знаеме? Како тогаш тој вели: слегов од небото? Исус им одговори и рече: Не мрморете меѓу себе. Никој не може да дојде кај мене, ако не го привлече Отецот што ме прати. И јас ќе го воскреснам во последниот ден. Кај пророците е напишано: И сите ќе бидат научени од Бога. Секој што чул од Отецот и се научил, доаѓа кај мене. Не дека некој го видел Отецот, освен оној кој е од Бога. Тој го видел Отецот. Вистина, вистина ви велам. Оној што верува во мене има вечен живот. Јас сум лебот на животот. Татковците ваши јадеа мана во пустината и умреа. Ова е лебот што слегува од небото. И оној што јаде од него нема да умре. Јас сум живиот леб што слезе од небото. Оној што ќе јаде од овој леб ќе живее вечно. А лебот што јас ќе го дадам е моето тело, што ќе го предадам за животот на светот.